Hidrosistem od Zletovica konečno raboti rentabilno. Po pauza od nekoliko godini i generirani milionski dolgovi, Sveti Nikoli i Probišti počna da plaćat za potrošenata voda. Vo momentov naplatata od ovije dve opštini je zgolemena rapidno i ta se dviži do невероятни 200%. Конкретно зголемувањето на наплатата за јавното комунално предпријатие од Свети Николе, Комуналец, се движи околу 200% споредбено од претходната година, додека за јавното комунално предпријатие од Пробишти зголемувањето е во просек квартално за 100%. Тоа значи дека отприлика со овој зголемен прилив на пари, јавното предпријатие Хидросистем Злетовица е рентабилно и е ликвидно. Сева ова е причина хидросистемот за прв пат отпуштањето во употреба да работи рентабилно, односно без загуби. Значи, ние наплаќаме по основ на претходни долгови од фактури, така да тоа не се книговодствени наплати од текомните фактури и затоа е зголемен процентот на наплата, некаде просечно измеѓу 1.200.000 денара до 1.300.000 денара собираме пари од двете комунални предпријатија, што на некој начин ги покрива нашите трошкови за теконото работење во месецот. Свети Николи и Пробиштип на Злетовица заедно и должеја 21 милион денари. Од нив 15 милиони беше долг на Свети Николе, а 6 милиони на Пробиштип. Со оваа динамика на подмирување на долговите на Свети Николе ќе му требаа 2,5 години да се раздолжи, а на Пробиштип една. Од друга страна, во најновиот извештај на Управата за јавни приходи, Хидросистемот Злетовица се јавува како должник на државата за сума од 7,1 милион денари. Од тука разбирливи се напорите на Злетовица да го зголеми бројот на општини кои ќе користат вода од хидросистемот. Ова особено се однесува на Штип, општина која е најголем потрошувач на вода во регионот. Во моментов течат преговори за преадаптација на филтер станицата, за што општината може да добие дел од 3,5 милиони евра кои ги дава државата за технички решенија за приклучување на хидросистемот. Најголем дел од парите за оваа намена, дури 2,3 милиони евра, завршија кај Карбинци за изградба на филтер станица.